10 siromašni i nevrabotenik je dobijat šansa za egzistencija. Opštinata povtorno kje go realizira projekt od opštinsko korisna rabota. Nevrabotenite lica znači dobivat работен ангажман до 6 месеци. Тие ќе земаат месечен надоместок од 4200 денари за 20 работни часа со вклучен персонален данок и осигурување во однос на повреди. Исто така, значи за корисниците на социјална парична помош, доколку бидат вклучени, се пријават и бидат вклучени во оваа програма, тие не го губат правото да за користење на социјална парична помош. Огласот за пријавување почнува денес, а потребни се следните профили на кадри. Медицинска сестра во патронажна служба при ЈЗУ Здравствен дом Доктор Панче Карагьозов, каде ќе бидат вклучени три медицински сестри или акушерски сестри, едукатор, наставник по физичко воспитание во Дневниот центар за деца со посебни потреби еден извршител, физиотерапевт во Дневниот центар за деца со посебни потреби еден извршител, испорачувачи на сервисни услуги на лицата со инвалидитет во домашни услови пет извршители. Кој од пријавените ќе добие шанса за работа ќе зависи од нивните квалификации. Меѓу кои и самата објавување на јавен оглас и селекција на кандидатите што евентуално ќе бидат пријавени. Комисијата ќе има задача тој момент да го остави на располагање и да имаме нови кои ќе пријавиме. Овој проект веќе се реализираше во три наврати, а дел од ангажираните статусот невработени го сменија. Од тие предходно работно ангажирани 4712 лица, 6 лица беа си најдоа свој работен ангажман со постојано работно ангажирање во тој ангажман во тие организации, односно повеќето беа во други организации. Значи сами си најдоа со тоа што си добија нови вештини за да се снајдат полесно на пазарот на труд. Инако овој вид на ангажман се однесува на невработени лица, самохрани родители и лица корисници на социјална помош. Во исто време тече и повик за пријавување на лица со инвалидитет кои би ги користили услугите на ангажираните невработени.